помално дете. Приказна за мечето Теди. Денес ќе ви ја раскажам приказната за тоа како настанало Теди Беар, плишаното мече, што потекнува од Америка уште пред повеќе од 100 години. Послушајте. Пред многу, многу години, во 1902 година, во Америка живеел еден претседател по име Теодор Рузвелт. Луѓето го викале Теди. Еден ден претседателот отишол на лов во шумата со пријатели. Ловците здогледале мечка и му рекле на претседателот: „Еве, господине Рузвелт, пукајте, оваа мечка е за вас.“ Но Теди, кога ја видел малата уплашена мечка, рекол: „Не, не е фер да пукам во беспомошно животно. Видете ги овие сплашени и мили очи. Не можам да го направам тоа.“ И ја пуштил мечката да побегне во шумата. Неколку дена подоцна, весниците ја раскажале приказната и еден уметник направил цртеж на Теди и мечето. Луѓето биле воодушевени. Во тоа време, еден продавач на играчки по име Морис Михтон ја видел таа слика и направил мало плишано мече. Тој го ставил во излогот и напишал натпис: „Teddy's Bear, мечето на Теди.“ Децата веднаш го засакале. И така започнало сѐ. Теди мечето станало најпознатата и најомилената играчка во светот. Крај. Следи го Умно дете за нови интересни приказни. До видување!